Оризарите пред ново прскање и неизвестност. Минатата година, наместо плевелот, препаратите ги изгореа земјоделците. И по неколку прскања тие не си ја завршија намената. Како ќе биде годинава е неизвестно, зашто земјоделците, дека нешто не е во ред со препаратите, можат да видат дури откако ќе ги купат. Разликуваат се, како не се разликуваат они, ако е правилно, ако не е правилно. Кога отвориме флашата, друга боја има. Доколку и годинава препаратите потфрлат, на земјоделците им предстои нова нервоза и трошоци. Ако не е успешно прскањето, потоа пак имате повторно прскање, трето прскање, фрлање трошоци. Многу се скапи препаратите. Кога земјоделците исклучиво работат за препаратите и ѓубрињата. Сепак, освен квалитетот на препаратите, вина за нивната неефикасност имаат и земјоделците. Има одредени хербициди кои се употребуваат за теснолистни плевели, народно кажано за просото, исто така и за широколистни плевели, значи други хербициди. Често пати доаѓа до грешка кај самите земјоделци да тие вршат мешање на два исти препарата, односно тие имаат различно трговско име, а меѓутоа имаат иста активна материја. Поради ова, препораката до земјоделците е следнава: да внимават да хербицидите бидат во оригинално пакување, значи да ги купуваат во оригинално пакување. Потоа нивна работа врска, значи на самите фармери пред апликацијата на хербицидот, треба да го прочитат добро упатството. Значи да го прочитат упатството, за да знаат на кој начин да го применат прво препаратот, да биде поефикасен. Што и како од препорачаното земјоделците ќе применат е прашање на лична одлука, но од неа зависи што на есен ќе жнеат. Имено прскањето на оризите е најскапата, но и неважната работа при производство на ориз, зашто без заштита нема ни добра реколта. Од тука веќе не важи само правилото што ќе посееш, што и ќе жнееш, туку што и ќе испрскаш.